Америка. Не забележав добро од кој, дали беше тоа Наумчевски, па дури и од двајца. Прво Вареловски, кој што беше директен чувар на Воша. Еве го во момент кога отиде чекор десно. Од пречката на крај атрактивно, да сепак не од Вареловски воопшто, туку од Данијел Тасев, од играчот за врска, кој дојде овде да помогне, но...